И официјално од Министерството за внатрешни работи потврдуваат дека идентитетот на напаѓачот кој што денеска се обиде да изврши атентат врз досегашниот министер за здравство Никола Тодоров е 57-годишниот Љупчо Стојановски од селото Долно Каласлари од Велес, за кој медиумите пишуваат дека воедно и дедо на малата Тамара кој што почека чекајќи операција за искривениот ребет. Најверојатно се шпекулира дека тоа е мотивот заради што Стојановски се обидел да го убие поранешниот министер за здравство Никола Тодоров, меѓутоа бил совладан од полицијата пред да го стори тоа. Според информациите, Стојановски заедно со уште две лица го чекале поранешниот министер за здравство Никола Тодоров пред Министерството за здравство да пристигне каде требаше да изврши примопредавање на функцијата министер за здравство на својата колега Арбен Таравари, меѓутоа откако не дошол во Министерството рано утринава, тој се обидел да го побара и во својот дом, меѓутоа увидел дека Тодоров не е во својот дом, пошто веднаш се упатил повторно кон Министерството за здравство, каде во тој момент Никола Тодоров влегувал на скалите внатре во Министерството. Од МВР велат дека најправен Стојановски се обидел физички да го нападне поранешниот министер за здравство Никола Тодоров, а откако интервенирала полицијата и полициските, откако интервенирало обезбедувањето, тој извадил и пиштол, пошто истрелал два куршуми. За среќа, во овој напад никој не е повреден, а напаѓачот веднаш бил совладан од полицијата и е веднаш приведен во полициската станица. Како што кажав, денеска обидот за атентат на поранешниот министер за здравство Никола Тодоров на скалите пред Министерството за време на примопредавање на функцијата министер за здравство. Напаѓачот веднаш бил совладен и е спроведен во полициската станица, каде ќе очекува и понатамошна постапка против него. Ова се сите информации за сега што ги имаме во врска со ова драма, која што пред околу 2 часа се одигра пред Министерството за здравство. Како што кажав, за среќа никој не е повреден, а напаѓачот веднаш бил приведен од полициските екипи.